2024 ќе биде година на економско заздравување, најави денеска вицепремиерот Фатмир Битиќи при неговата работна посета и средба со претставници на повеќе компании од македонскиот исток. Наредната година е година на закрепнување од сите економски неприлики што ни се случија веќе 4 години. Сметам дека наредната година се враќаме на нормалните години на стапките на инфлација. Последниот податок укажува дека веќе тенденцијата и трендот на намалување на инфлацијата не носи таму кај што сме биле. Ние очекуваме следната година да бидеме на ниво од 2,5% на инфлација и секако толкав ист годишен раст на бруто домашниот производ. Но наредната година е година на избори, што за ова смета вицепремиерот за економски прашања? Независно што следната година имаме година во која што имаме два изборни избори, претседателски и парламентарни, сметам дека треба умешно да ги искористиме месеците кои што ги имаме на располагање, за да не направиме негативно влијание на економијата и со тоа го вратиме животот, реалниот живот на граѓаните во реалните стапки на